Трн ли бил патот на Македонија низ историјата? Секогаш исправана пред предизвици, неправди и абсурд. Стојам пред вас како пријател и стојам пред вас како ваш сонародник, човек загрижен за истите работи за кои што и вие сте загрижени. И како пријатели и сонародници, не смееме да имаме тајни меѓу себе, туку отворени срца и добри намери, за заедно да им погледаме на проблемите во очи, затоа што поприлично ни се насобраа во нашата држава во последнава година и половина. Но пред да продолжам, дозволете да истакнам дека за мене представува огромна чест што сум денес овде, во градот Штип, во чија близина се родиле, престојувале и дејствувале едни од најголемите синови на македонскиот народ. Голема почит кон Делчев, голема почит кон Груев, Александров, генералот Михајло Апостолски, Ацо Шопов, првиот премиер на независна Македонија, академикот Клјусев, првиот министер за внатрешни работи, Мијалков, првиот председател на независна Македонија, Григоров, и многу, многу други. Нема многу места што можат да се пофалат со овакви дејци. И јас ја користам оваа прилика да ми ја оддадам мојата најдлабока почит. Ви благодарам за се што сторивте за нашата татковина.